Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Центар за помош, поддршка и ресоцијализација на притворени и затворени лица. Главен човек во тој центар е колегата Томислав Кежаровски. Кежо, дали се слушаме? Да, да слушам. Кежо, ке прочитам нешто емотивно, го напиша завчера. Или вчера беше, не? На денешен ден режимската полиција упадна во нашиот дом. 30 припадници на специјалната полиција вооружени со автоматски пушки, со пиштоли и бомби, како најозогласен криминалец со листци на раце, ми извади од дома. И сето ова го завршуваш реформи кога? Оф! Најнапред да се заблагодарам за поканата да бидам гостин во оваа емисија, да бе познавам вас, гостинот, и слушателите на канал 77. Токму тоа е оно што најповеќе ги интересира, сметам, граѓаните во Република Северна Македонија, за тоа реформи кога. Најавувани беа во судството, во МВР, во обвинителството, меѓутоа многу малко се направи, многу бавно оди целата работа. Има многу работа, има многу што да се направи, треба да се засукаат ракави и едноставно да се стори тоа што е неминовно да се стори заради приближување до сите членки во Европската Унија. А токму тоа сакам да те прашам, и тоа е делот, главната работа на вашата невладина организација. Патуваш често, се ги престојуваш во Германија, си престојувал тамо и во одредени затвори. Па тоа ни беше целта да направиме паралела, што може од таму да се донесе тука? Што може да се донесе? За да се донесе од таму тука, потребно е да... Значи, ова е тема, најнапред да споменам дека ова е тема за која што не може да се реши со разговор од прилика еден час. Според она што го слушнав до сега, излегува како едноставно на човек да му е мерат сега да влезе во затвор. Толку е направено, толку е сторено, толку е ова. Со сета почит кон директорот, со кој што имавме ние во неколку наврати средби заради подобрување, се уште организацијата не ни беше сторена, кога иницирав средби со директорот и во неколку наврати се видовме со намера за да сториме нешто за подобрување на условите во затворот. Впрочем, ако ги подобриме условите во затворот, ги заштитуваме лицата кои што се моментно во притвор или на издржување казна затвор, од една страна, но најбитно е, а јас за тоа се залагав уште во времето кога јас бев во затворот Скопје, некако вработен, туку како лице кое што беше во притвор, подоцна и на издржување казна затвор, дека со самото, со подобрувањето на условите во затворот, едноставно им се помага на вработените, на чуварите, на персоналот. Затоа што ние кои што бевме во тој момент во притвор, бевме кој 2 месеци, 3 месеци, 6, 8 или 10 и така натаму, но работниот век на чуварот е со години. Затоа секоја моја побуна тамо за подобрување на условите, тоа значеше дел од чуварите го разбира позитивно, дел се обидува да ме замолкнат на разно разни начини. Тоа што го видов во Германија и при посетата е неспојиво во моментов со нашите услови. Имено, при еден разговор со директорката на затворот во Хамбург, кој што е има и притворско деление и дел за издржување казна затвор. Прво што ја прашав со која влада е дојдена и
на господјата и требаше многу време да го разбере прашањето. Ме зачуди одговорот, ме зачуди. Тоа беше, тоа е нормално во Германија. Директорката на затворот е раководител на институцијата 29 години. Тоа значи дека кај нас во Македонија политиката, владите мора да ги тргнат рацете од едни вакви, би рекол, комплексни институции. Се додека царува политиката, се додека во затворот наш, ваш, мој, твој, се до тогаш ние ќе тапкаме во место. Да не заборавиме, поглавието 23, директорот тоа сигурно го знае, господинот Степа Стојанович го знае тоа, е клучниот фактор за отклучување на преговорите со Европската Унија. Оно што го видов во затворот, во затворите во Германија при мојата посета тамо и разговорите со директорите е нешто што ви велам, нешто што во моментот е тешко да се спроведе, а ние направивме една организација која што ќе се обиде барем малку да допре до тамо. Имено во отсутство на директорот од здравствени причини, тој не упати на разговор со заменикот директор во дирекцијата за извршување санкции. Ние имавме куса средба на која што и беше предочено на господјата што се планираме да сториме, и од неа побаравме само мислење да ни даде. Јас, господине Стојанович, сум уверен дека не сте информиран за таа средба, за што разговаравме и што ние побаравме од дирекцијата за извршување санкции. До сега нам не ни е одговорено зошто и како навистина не знам. А верувајте ми, ве уверувам дека се што сакавме и што сакаме да направиме е само во интерес на лицата кои што се во моментот на издржување казната затвор или притвор и на вработените во затворите во Македонија. Ништо повеќе, ништо нешто одстрана за никаква наша материјална корист. Кижаровски, па кажете некој од тие барања која се договоравме. Меѓу другото, ја споменувавте пробацијата. Вака сега. При една моја посета, при еден мој престој во Скопје, со членови на Сдруженијето, имавме средба во владата со господинот Рашковски. Господинот Рашковски ја оцени одлична идејата за оно што сакаме да го спориме, а тоа е лица кои што се на издржување казна затвор да можеме работно да ги ангажираме. Оно што господинот Стојанович го зборуваше дека ништо не функционира во затворите од она време некогаш кога имало разни или кога имаше. Јас како новинар многу пати пишував за тие работилници во кои што се произведува на вистина квалитетни производи кои што беа премногу познати кај нас тука во државата. Нам ни беше целта да направиме работилници, лимарска работилница, столарска работилница, каде што за лица на издржување казна затвор ќе можат да работат и да стекнат работно искуство за подоцна, по излегувањето од затвор, а за тоа разговаравме и со директорката на Заводот за вработување. Со неа имавме и имавме, сме во постојан контакт и имавме исклучително добра, да речам, со работка.
со неа разговаравме и договоривме лицата кои што ќе излезат по излегувањето од затвор да можат со кредитните линии од заводот за вработување, за само вработување, да можат да отворат свој мал бизнес. Тоа нам не беше целта, за тоа разговаравме. За тоа ќе разговараме. Меѓутоа ви велам, е многу тешко, овие административни бариери многу тешко се поминуваат. Зошто и како, навистина не ми е јасно. Тоа е многу тешко, ќе стасаме до реализација на сите овие наши заложби. Ако веќе и слушателите и било кој или ние се оддалечуваме од темата. Оно што пак ќе речем, ќе потенцирам, здружувајќи се на нашата иницијатива со господја Нора Шакири Маркович, за да направиме нешто поинаку за затворите, ние се обидуваме да направиме, меѓутоа да направиме со дела, а не сето тоа да биде сведено на прирачници, на, не знам, брошури, на летоци или сите тие работи. Се додека нашата работа, зборам нашата, кога ќе речем во насока на сите наши заложби, почнувајќи преку институцијата, преку од директорот и сите вработени во дирекцијата за санкции, натаму или во владата, се додека се се сведува на печатење на брошури, летоци, вака ќе биде, така ќе биде, ништо нема да сториме. Во неколку наврати ние бевме разговаравме со градоначалници. Тоа има. Значи, секоја наша иницијатива, а тоа има во затворот, а тоа има. И дури се доведуваме во прашање, па сега што има. А од друга страна, кога ќе се вклучите во разговор со лице кое што во моментот на извршување, на издржување казна затвор, ќе сватите дека апсолутно треба да има таква работа, меѓутоа ништо не функционира. Еве, бидејќи гледачот во моментот го спомна COVID и сите тие работи, а тоа е пријална тема, заради што многу работи запреа во државата, не само во државата, во светот. При вчерашен мој контакт со лица кој што е на издржување казна затвор, ми беше речено дека во затворот и Дризово оставени се сами на себе да се се заштитат. Тоа значи ниту малку средство за дезинфекција не им е дадено за да можат да дезинфицираат или да можат да измијат раце да во при евентуален допир надвор од келијата. Тоа е една работа. Ако ви кажам што све се случуваше во она условно во наводници моје време, Кажа, ти беше и во притвор, и во затвор. Покажуваше... Еве уште нешто. Со набавките, со... Што имаше на едно мени, го покажуваше от таму што го зема со цени на пијалоци, на сокови. Значи, јас ќе ви кажам, пак ќе речам, не знам сега како е. Ние во тоа време купувавме Кока-Кола во пластична амбалажа, каде што на етикетата имаше голем во круг напишано цена од 69 денари, ми се чини беше во тоа време. Ние ја платјавме по 150 денари во кантина. Значи, по нарачка, затоа што знае директорот, дозираниот сок, барем така беше тогаш, дозираниот сок моравме да го купиме по нарачка од кантината. 150 денари. Се уште ги чувам оние цените што ни беа наплатувани. Друго нешто. Во тогаш апсолутно немаше возило или имаше едно возило кое што требаше да не пренесе, например, во случај на итна потреба од лекар, да не пренесе од притворското одделение до државната болница. Кога јас имав потреба идна од такво нешто, не можеа луѓето, колку и да сакат да ме однесат, не можеа. Затоа што
Во возилото немаше гориво. После месец дена, кога отприлика се дојде, ми се јави, ајде сега, можеме да те однесеме, сега има нафта во возилото. Кижаровски, ајде кратко да финишираме со тебе, има многу работи за кои што треба да се зборува. После толку време... Токму ако паметите, уште на самиот почеток реков, дека оваа тема не е само ниту јас, ниту господинов Стојановиќ, ниту било кој, ќе може да ја оправи со само разговор од еден час. Два дена да разговараме на оваа тема, има за што да разговараме, и два дена се малку. Тоа што сакав да го споменам, нашите заложби, се, воздуженијето, сите тие позитивни искуства од Германија ли, од, не знам, Белгија, од Италија ли, сите тие позитивни искуства да ги донесеме тука. Јас своевремено, додека бев во Хамбург, сега сум на друго место, поканив. Се јавував кај директори на затвори за да ги поканам, да ми бидат гости. И за да можам да ги однесам и да видат како функционира затворскиот систем. И да бидеме реални. Таму има многу и во условите во затворот, разлики, но и во чуварскиот дел, оној кај вработените. Не може во Германија било кој да биде чувар во затвор. Верувајте ми. На тоа разговарав и со директорите во затворот и со самиот персонал во затвор. Кај нас е тоа многу лесно да бидете чувар во затвор. После еден изборен циклус се менува, да. Доколку нели бидете во наа ситуација да лепите плакати, да бидете во први некои редови при спроведување на митинци, сите тие работи, многу лесно ќе дојдете во ситуација да бидете вработен, ако не ништо друго, чувар во затвор. Кижаровски, има некои прашања, кратко да ми ги одговориш. Илиев прашува, господине Кижаровски, кој е виновен за тие 150 денари? Значи 81 денар некој ставал во джеп. Понатаму. Да ви кажам, има друго прашање. Поздрав до двајцата, посебно до челишниот новинар, каде може да се набави живот во кутија. И уште едно има прашање. Овој директорот ќе не убери да одиме во затвор. Многу убаво било. И диплома ќе сме земеле. Повели, кежо, па да завршувам. Да, првото прашање чинам беше затоа што имав малку прекин во на релацијата. 81 денар. На линијата сметам дека беше каде е грешка, каде е проблемот со тие 150 денари. Да. Дали се слушаме? Да, тоа е прашањето. 81 денар оделе во нечи джеп. Вака да ви кажам, навистина не знам која одредува цената, како е направена таа цена. Меѓутоа, таа цена тогаш беше. Како е сега, не можам да речам. Сметам дека тоа е цена за која што ја определува директорот на затворот, по која цена ќе се определува. Не можам да, едноставно не верувам дека вработениот во кантината може да стави своји цени и по тие цени да продава. Да ви кажам, да не заборавам, во затворот јас и во моментот го имам, и тоа ми е како нешто, како едноставно, како нешто што го носам стално со мене, и на секој мој настап во Германија, каде што има прилика, ја покажувам таа брошура. Тоа е кучниот реп, кога бев таа 2013-2015 во затвор. Во кучниот ред, ако се уште е на сила истиот кучен ред, единствено точно нешто што е напишано, тоа се имињата и презимињата на директорот и на министерот, кој што во тоа време беше во министерот за правда, кој што во тоа време беше на функција. Се друго ќе ви речам дека е лага. Затоа што кучниот ред предвидува проветрување на килиите, перење на чаршафи, перење на кабината и сите тие работи. Значи,
да бидеме реални, не верувам дека сето тоа во денешно време е кој знае како регулирано. Тогаш беше мисловна именка проветрување на келијата, а па да не зборам за чаршафите или чаршафи не ни добивавме од дома ни праќа, да. И кебињата. Кебињата беа... Кежо, само за книгата, кажи ми, кратко, кажи ми, кај може да се набави и пишуваш и понатаму ова книга. Да, да. Еве вако сега. Да. Во можна, скоро, во скоро време ќе биде... ќе има онлайн продажба на Живот во кутија, веќе се обезбедени на известна количина на македонска верзија, и да споменам дека Живот во кутија веќе е преведена и на англиски јазик, а се прават напори да се преведе и на германски јазик. Во скоро време јас, сите оние поддржувачи, пријатели и целата јавност, македонска јавност, ќе ја информирам преку мојата страница на Facebook. И во скоро време Живот во кутија ќе биде достапна за читателите. Пишуваш и нешто друго? Да, да. Живот во кутија мора да има своја завршница, своја разрешница. Живот во кутија има своје продолжение, што ќе биде достапно, не знам, во наредните месеци, а тоа ќе биде... едноставно продолжеток неизен, затоа што Живот во кутија го фати мојот дел, притворскиот дел. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.